Those were the days, my friend, we thought they never end. We sing and dance forever and a day. We thought we never lose, we thought we never lose. Those were the days, the days, my friend. La, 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 la. А кој е следниот? They try to pull me away, but they don't know the truth. My heart's crimping by the vein that I keep on closing. Oh, you cut me open and I keep bleeding, keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, keep bleeding, love. I keep bleeding, I keep, Антонета, keep bleeding, love. Имитации не. Од мене ќе добиеш да, бидејќи беше сигурна во својот настап. Сѐ уште ќе се гледаме, јас претпоставувам, да од мене. Антонета, од мене едно не, чисто за да не се занесеш. Фала. Да, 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 да. You're not easy to love. You're not easy to love. No, no. You're not easy to love. Јордана Божинова. Да. Добре дојде. Добро ве најдов. Ти како стоиш со рефрени? Добро стоја. Кој, на пример? Speechless од Майкл Џексон. Speechless, speechless, that's how you make me feel. Though I'm with you, I'm far away, and nothing is for real. I'll go anywhere and do anything just to touch your face. There's no mountain high I cannot climb, you're humbled in your grace. Јордана Злато, јас сум ставил овде еден голем прашалник. Минатиот пат сѐ беше склопено, скоцкано, фино и баш бевме задоволни. И мислам дека брзо одеше гласањето. Идолот не е само пеење, туку и нешто повеќе од тоа. Затоа ќе речам да. Благодарам. Јордана, еве ти од мене да. И од мене да. Благодарам. Први, втори, први, втори, трети, први, втори, трети, втори, први, со гитара, без гитара, со жолта карта или без неа. Секој мирно го чека својот ред. Да отпее и да помине, или да отпее и да замине. Сето тоа е дел од македонскиот Идол, а вие сте дел од него. Куманово или Битола? Кој ќе помине? Видиме. Кратко беше. Нема да ве задржувам многу, ви посакувам многу среќа и ве очекувам овде ако поминете, ако не, од другиот излез. Ајде, повелете. Ненад, вистински мајстор си за тензија. At last, my love has come along. My lonely days are over. And love is like a song. Да. Да. Игор и Калиопи ми кажа, не. Многу лута ми била Калиопи на мене. Заради тоа што, не знам, посебна причина дека не сум се трудел многу со песниве. А кои песни? Не знам, ова е стварно чудна одлука. А ти си испеа како што треба сѐ? Да. Претходниот пат три големи да. 100 проценти. Многу чудна одлука. Не знам, не сум задоволен. Не си задоволен од себе или од жирито? Од жирито, зошто од себе? Се трудам, ки знае колку сум песни сум научил, сега ми кажуваат, не знаеш ти. Ја не знам. Не знам, ова стварно многу голем шок за мене. Рокерка на Поп Идол. Како и сите рокери, си живее во свој свет и едвај чека да влезе и да ни покаже како се прави тоа. She wants to go home. Nobody's home. It's where she lies, broken inside. No place to go, no place to go. To dry her eyes, broken inside. Минатиот пат свиреше со гитара? Не. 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 Морам да пробам со гитара. А, ова не е место за пробување. Така се осеќав едноставно. Ти знаеш што се случи сега? Јас се осеќам као Рамбо, ама не ги тепам северенат, човек. Знаеш што се случи сега? Го отсвири на гитара оригиналниот аранжман, оригиналниот тоналитет, а пееше од сосема друг. Оваа грешка за мене е катастрофална и јас ќе мора да кажам не. Јас ќе ти дадам едно да, за да ја направиме работата само понапната. Да соодветствуваше твоето пеење вечерва во однос на тоа како изгледаш. Имаш свој изграден имиџ, што посебно ми се допаѓа. Не, мислам ќе те оставам да идната година поспремна дојдеш. Мислам дека со тоа ќе ти направам услуга и јас ќе кажам не, ќе му се приклучам на Игор, но само со желба за твое добро. Тоа што ми го кажа и многу ми значеше. И се е океј. Јас сепак задоволна сум. Иако Лошо испеа. Не, тоа некако со Лошо збор на песна. Со свирењето и со пеењето не беше баш усогласено. А сега да ја видиме верзијата на приказната на Нико за тоа зошто задоцни на аудиција. Нико е до мене, си чекаше човекот, ама некако редов не испеа кој што требаше да тоа. Така не. Не, стварно, шо, нешто си ми нагоден, гледам ми цупкаш овде. Се е вред. Кого се караш? Малце сме сите уморни од Од шо уморни, само што почнавме. Ајде, ајде сега, кажи што е не сме работа. Многу спани, пат, чекање, сето. И редот ти помина? И така нешто, да. И малце нервозна ситуација се створи, ама ништо страшно. Има жуто? Има жуто. Само не знам што значи. Жуто во фудбал што значи? А, не. Не, не важи тоа за мене. Епа, кој доцни, не знае зошто е жолтата карта. Како тргнала работава, нервозна, некај црвено иде. Може и нервоза да поттикнува, не? Може, може. Може. Не знам. Групата ти помина. Помина. Секој човек си има нерви. А ти имаш? Имам. Некогаш челиш и некогаш од конец. Да, денеска? Денес. Мора да се челиш. Не, денес не се ни од конец, денес од пајажина. Полека со нервите ако мислиш да бидеш идол. Чекање, чекање, чекање. Така се прави звезда. Јас мислам дека не се изнервира многу. Таман е. Да. I don't mind spending every day making a falling in a corner rain. Look for a girl with a broken smile. Ask her if she wants to stay a while, and she will be loved. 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 I just called to say I love you. I just called to say how much I care. I just called to say I love you. Кај си бе, Лепи, што правиш? Ништо, не влегов. На оваа кандидатка пеењето ѝ оди одлично, ама со зборувањето малку потешко. Секогаш. Трема нема никој? Али ако? Не, ако не помине. Ај, направи муабет. Не, не, нема што да правам муабет. Нема, да, се е кажано. Моете кажано е се до сега, ако не сме кажале. Сега вие кажете што имате. Да. Ајде. Готово. Може девојките пушти ги кавалери. Многу нормално. Така е, момче. Покажи дека сѐ уште има кавалери. Али ако не помине, е. Али. Ајде. Што ќе ни отпееш прво? Кажи. When a Man Loves a Woman. Рефренот. When a man loves a woman, I give you everything I've got. Ooh, try to hold on to your present love, baby. Please don't treat me bad. Многу високо те рангиравме на минатиот настап. Денеска ми влезе со пола воздух во приказнава. Да, од мене. Е, па, Билјана, навистина те рангиравме високо и баш заради тоа што ми киксна, денеска ќе ти дадам едно не од мене. Знаеш што би запишале тука? Многу добро пее и добро изгледа. И против тоа што ти го дал Господ, јас не можам да одам. Ќе ти кажам да и ќе те замолам да бидеш посериозна. Супер, супер, ама може секогаш подобро. Твоите бакнежи на моите бели кошули цела ноќ ми будат спомени. Две недели разделени и осамени, зар некој може да те замени? Ова е крајот. Да, но крајот само на вториот круг. Следува еден специфичен процес, наречен театар. Процес кој досега не сте го виделе на Идол. Не можете ни да замислите што ги очекува кандидатите кои што го поминаа вториот круг. Не обидувајте се да си претпоставите, само гледајте. Театар. Затоа што во театар се случуваат драми. Подобро од било која серија. Тага, радост, нервоза, трема и сѐ што следува со тоа. Следната сабота. Идол во театар. What I gotta do to make you care? 7 сати јас сум био одреđени на продукција. 7 сати ја певала. Take me back into E tu dici a parte Dio, da lontani dal mio cuore. Да, да. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 io sono di partigiano. I bolognesi. Ni Bog ni vina ne mogu baš sve, uvek će biti onako kako je. Nekom će suze, a nekom biseri, vjeruj mi, rođeni. Bato, htjela sam leteti. Bato, krila mi uzeli. Bato, mogla sam voljeti.